Вечерва присуствуваме со Меѓународната полициска асоцијација, која што прв пат се одржува на манифестацијата во Прилеп оваа година. Тоа нема да биде последен пат. Борбата против дрогата продолжува на сите нивоа, секаде и секогаш тоа ќе продолжи. Јас како градоначалник на општина Прилеп секогаш ја поддржувам оваа акција за борбата против дрогата. Оваа асоцијација во Прилеп работи веќе неколку години и на денешна манифестација ќе имаме збратимување на асоцијацијата од Прилеп и Загреб, и тоа ми е посебно драго, затоа што Прилеп влегува во меѓународни рамки за борбата против дрогата. Тоа, како што кажав, секогаш ќе го поддржувам на сите можни начини. Овие години наназад, шест години, веќе седма година работиме, ги собиравме искуствата од соседните држави, од колегите со другите региони, каде имаме остварено повеќе средби, Италија, Франција, Германија, Холандија, Белгија. Имавме размена на наши полициски службеници кои отидоа во Германија, од Германците беа тука кај нас. Со Пољаците сме исто така добри, а за колегите и со полициските региони од бившите југ простори, значи, имаме прекрасна соработка. Така да, имавме голема желба да и ние, како членови на светската организација, направиме нешто кое ќе биде запаметено и чест и задоволство ми е и ја користам оваа прилика да се заблагодарам на овој тим околу мене, без нив ова немаше да се оствари. Значи, првата ИПА меѓународна средба е во Прилеп. Ја и користам прилика да напоменам дека денеска, покрај што споменав меморандумот за потпишување на соработка и пријателство, имаме почеток, значи, на проектот во соработка со локалната самоуправа Прилеп, проект кој е од големо значење општо за граѓаните, посебно популацијата млади, значи, од средните и основните училишта, каде проектот е под мотото „Заедно против дрогата“. Значи, на тој начин ние сакаме да кажеме дека оваа организација, покрај што ги работи полициските работи и соработката меѓу колегите, ние сме отворени и о проектот, значи, полицијата и граѓаните заедно да помогне на младите генерации да се отргнат од злото на денешницата, односно дрогата. Kriminal u Hrvatskoj je gospodarski kriminal, iza toga dolazi droga. Drogu rješavamo u zajedničkim projektima sa IPA-om zemalja susjednih i regionalnih klubova. Znači, suradnja se zasniva na informacijama putem IPA-e, Internacionalne policijske asocijacije i naših, naravno, službenih odsjeka, odjela. Pa vidite, imamo gomilu problema, ali uglavnom u zadnje vreme akcenat je dat na, recimo, nasilje u porodici i imamo problem migranata, migrantsku krizu. Znate sami da smo mi na balkanskom putu, isto kao i vi, kao ostale zemlje. Uglavnom gledamo da rešavamo to na najbolji mogući način, na opšte zadovoljstvo svih. Pogotovo iz mesta odakle ja dolazim, ja dolazim iz Subotice, ona je na granici sa Mađarskom i mi smo direkt na putu migrantske krize. Tako da svakodnevno se suočavamo s njima, imamo ovaj kamp gde su oni, ovaj, obezbeđeni, gde mogu da se prespavaju, da se otuširaju, dobijaju hranu, pomažemo im i tu smo da se nađemo svakom građanu, pa i strancima koji su na proputovanju u našu zemlju, uvek na usluzi. Од 2014 сме полноправни членови на Светската асоцијација со помош на нашите пријатели од Хрватска, кои што беа наша спонзор секција. Инаку денеска сме тука дојдени да ја прославиме првата меѓународна организирана средба на ИПА регион Прилеп. По тој повод сум јас дојден овде. Инаку досега Прилеп оствари безброј активности и беше домаќин на многу средби, и затоа ме радува денеска што и меѓународна официјална средба одржуваме во Прилеп.